Во тетовското село Лешок денес беше одбележана 17 годишнината од смртта на Ѓоко Лазаревски, кој во 2001 година загина бранејќи го своето родно место. Со интонирање на македонската химна и подигање на националното знаме на јарболот од страна на синот, присутните се потсетија и му дадоа почит на Лазаревски. По повод 17 годишнината од херојската смрт на Ѓоко Лазаревски, пред спомен обележието беше отслужена панихида од страна на свештенослужители. Човек еднаш се раѓа, а два пати умира, првиот пат кога физички заминува од овој свет, а вториот пат кога ќе го заборават. Ѓоко ќе живее вечно во спомените на лешочани, беше речено во говорот по повод одбележувањето на годишнината од смртта на Лазаревски. Кога нашата татковина беше во опасност, Ѓоко без двоумење застана во одбрана на Македонија, во одбрана на Лешок. Го жртвуваше својот млад живот на олтарот наречен Македонија, за подобро утре и посветла иднина на нашите деца, на сите нас. Тој покажа како се сакаат блиските своји својата земја, повеќе од сопствениот живот. Благодарение на неговата саможртва и саможртвата на останатите македонски херои бранители, Лешок живее, Македонија живее. Старите велат дека човекот еднаш се раѓа, а два пати умира. Прв пат кога физички се одделува од блиските и пријателите, а втор пат кога згаснува споменот за него. Драг наш Ѓоко, ние никогаш нема да го заборавиме споменот за тебе. Се додека има и еден жив лешочанец и македонец, се додека има и еден единствен човек на земјава што ја сака слободата и татковината, споменот за тебе вечно ќе живее. Со тебе ќе живее и пораката до сите оние што ќе се обидат да откорнат парче од оваа света земја македонска. Раѓала оваа мајка македонска и ќе раѓа синови и ќерки, херои и јунаци, што ќе ја бранат до последен здив. Другару наш, денес знаеме дека не гледаш горе од небото, од кај ангелите, со твоите вечно насмеани и ведри очи. Затоа, поздрав ти праќаме и завет. Ќе се грижиме за твоето семејство, за твојот наследник, како за најмилите. И брату наш, продолжуваме по твојот пат и не те забораваме. Пред спомен обележието на Ѓоко Лазаревски во Лешок, свежо цвеќе положија семејството на загинатиот, Сдруженијето на бранители Бедем, делегација на СВР Тетово, делегација на Армијата на Република Македонија, делегација на Полициската станица за безбедност во патниот сообраќај, Полициска станица Теарце, делегација на Општинскиот комитет Тетово на ВМРО ДПМН, на Унијата на жени при Општинскиот комитет Теарце на ВМРО ДПМН, Општинската организација на СДСМ Теарце, представници на село Непроштено, Сојуз на војни инвалиди на Република Македонија, Сдружение на војни инвалиди Тетово, Сдружение на војни инвалиди Охрид, Сдружение на војни инвалиди Куманово, Војводи Тетово и представници на местната заедница Лешок. Ѓоко Лазаревски во конфликтот во 2001 година останал меѓу последните да го брани Лешок, обезбедувајќи одстапница на соселаните слободно да се евакуираат од опколеното село. Тогаш имал 29 години и бил
резервен полицаец. Бил погоден од штрапнел од минофрлачка граната, а починал по само неколку дена во Скопје, каде и погребан.